И како што кажал еден познат писател, книжевноста е место каде што одам да ги истражувам највисоките и најниските места во човечкото општество и во човечкиот дух, каде што се надевам дека нема да најдам апсолутната вистина, туку вистината на приказната, на имагинацијата и на срцето. Така и ние, со помош на срцето и душата, твориме, создаваме, преточуваме од блага во вистина. Нашите ученици неуморно твореа под мотото на овогодинешниот патронен празник: „Детскиот ум и срце ширум отворени“. Ни пристигнаа многу литературни и ликовни изработки, но ние ги одделивме најдобрите за вас. Прво место, Белмин Муриќ од 7.1 одделение. Второ место, Меланија Релиќ од 7.1 одделение. И трето место, Ева Митевска од 6.2 одделение. Да ги проследиме. Детскиот ум и срце секогаш ширум отворени. Кога дете ќе се роди, каде било во светот, неговото срце, душа и ум се чисти како капка роса што сѐ уште не паднала на земјата. Детскиот ум и срце се несвесни за светот надвор. Тие ги отвараат своите порти за да задоволат љубопитноста и потребата за насмеано детско лице. Единствени зборови што детето ги знае се љубов, милост и невинност, а тоа знае да ги добие само така што неговиот памет и срце ги дава безрезервно и несебично за дружба со околината и своето семејство. Детето сѐ уште го нема осознаено овој свет на возрасните, кој е изгорен во своите животи, и затоа родителите се тие што треба да ги нахранат со љубов и внимание, оти тие знаат и можат. За возврат ќе добијат насмевка и распеано срце на дете кое не знае поинаку. Во детскиот ум секој момент е сказна во која свои улоги имаат сите од неговата околина. Сѐ е како во земјата на чудата или во било која бајка, обоена со бои на виножито и со весело животинско царство, кое трча и скока во детското главче, покриено со детско срце, за никогаш да не престанат убавите нешта. Детскиот ум и срце широко отворени. На падините, по појаните и ливадите се шири игра и детска смеа. Ширина во срцето, длабочина на умот, детскиот ум бесконечен и безгрешен. Синилото е тука, секој ден што блика, ни дава, прикажува за животот реална слика. Ѕуницата ја разлева бојата по синото платно и не повикува да се радуваме на сонцето златно. Ајде, слушнете ме, мојот глас мирно да ве погали. Свртете го погледот, играјте, насмевката да биде дел од нас, а детското срце широко отворено за вас. Н за надежта, носталгијата, навиките. И за имагинацијата, инспирацијата, иднината. Е за еланот, енергијата и емоциите. Д за детството, добрината и дилемата. Е за екипите, етиката, еластичноста. Ц за цутот на црвениот цвет. А за акцијата, амбицијата и авторитетот. Т за трудот, татковината и талентот. А за азбуката, авантурата и амбицијата. Ние децата! Умееме. Можеме. Постигнуваме. Успеваме. Сакаме. Креираме. Чувствуваме. Придонесуваме. Создаваме. Ние децата! Училиштето не вика. Во училишните клупи седнати сите, весело и среќно ни минуваат дните. Пишувавме на табла со бела креда. На одморите се слушаше детската врева. Сега немаме табла и креда. Учениците наставата од дома ја следат. Секој сака петки да реди, а знаењето сѐ уште најмногу вреди. Подобри времиња, еве, веќе идат. И работите пак постаро ќе бидат. Нестрпливо го чекаме тој голем ден, а дотогаш да останеме здрави како дрен. Детство. Убаво да си дете, ко сладолед во лето, слободен како птица што стои на жица. Секогаш ќе те памтам, тебе, детство мое, секогаш ќе те чувам во срцето свое. Низ безгрижни игри и школски маки, први симпатии тајни, во очиња весели сијајни. Ех, денови детски неповратно летаат. Ех, детство мое, кон прекрасни цветови што најубаво цветаат. Моето училиште. Моето училиште е најдобро на свет, убаво е како пролетен цвет. Сите деца во еден глас Го фалат училиштето секој час. Моето училиште е рај, исполнето е со детски сјај. Секое дете од училиштето знае и никогаш за тоа нема да се кае. Моето училиште кон децата блика, вера и оцик тоа се вика. Читаат песнички басни сказни и учат знаења разни. Вера и оцик, училиште мое, те имам како игралиште свое. Не сакаш, не учиш, не растеш. Во нашите сеќавања нема да згаснеш. Име ти носиш на храбра партизанка, македонски првоборец херој. Твоето име буди гордост кај сите во градот мој. Во јуриш кон Беласица студот страшно те завеал. Ацо Шопов во очи те опеал, ти остана вечно наш идеал. Секоја година гордо на неа се сеќаваме и ја славиме. Од заборав ја браниме. Таа е наш борец, нашата гордост. Нејзиното име гордо го носиме. Таа млада згасна за нашата слобода да пламне. Прва се втурна во борбата кај Страцин. Животот нас ни го подари. Нејзината рана искрвари за нашата слобода. Нејзината рана го боли секој од нас. Ни ја подари слобода. Господареше со храброст и љубов кон татковината. Со ведрина и надеж за нас се бореше. Нејзината мисија беше поубав живот. Ние ја продолжуваме. Мислата нејзина нас духовно не бодри. Таа ни е ѕвезда водилка. Нејзиниот патриотизам ни ги грее срцата, не учи на љубов кон татковината. Нејзината храброст е наш патоказ, нејзината жртва наш завет. Таа е наш ангел чувар. Пламенот на нејзините очи тлее во нас. Денес детски џагор под нејзина закрила тапне. Наш патрон. Вечно ја следиме, по стапките се водиме. Ниот лик, мил и ведар, со погледот блажен, не следи верно низ најубавите години. Дава сила и мотив низ школските денови. Примерот нејзин на прав пат не води. Со должност и почит пред неа се поклонуваме. Од година в година гордо славиме. Споменот и го чуваме. Гордо и благодарно ја величиме. Слободата беше нејзиниот идеал. Таа е нашиот херој, нашата бранителка. Величествена и бестрашна, нашата покровителка Вера Јоциќ.